Технички стручен работник со средно образование, со специфични знаење и вештини, амбициозен и одговорен е профилот на работник кој е најбаран на пазарот на трудот, покажува анализата за потреби од вештини спроведена од Агенцијата за вработување на Република Македонија. Анкетираните работодавачи очекуваат да реализираат 12.580 вработувања. Според анализата, најмногу од вработувањата, речиси 45%, се очекува да се реализираат во преработувачката индустрија, а најмалку во финансиската дејност и дејности на осигурување, односно 4,1%. Програмери, информатичари, систем администратори, технолози, техничари, оператори на производствена линија се само дел од занимањата кои се приоритетни за работодавачите. Анализата покажува дека од професиите на работниците со завршено високо образование приоритетни за работодавачите се занимањата програмер, информатичар, систем администратор, развивач на софтвер, инженер на софтвер, архитект, фармацевски технолог, маркетинг агент, сметководител, економисти, правници и други. Матурантите кои сега се насочуваат кон одбирање на образованието кој ќе им помогне во саканата професија, смета дека со завршување на медицински, економски или технички факултет, најлесно ќе може да најдат работа, но и прилично добро да заработуваат. Сметам дека медицинските и електротехничките факултети ќе бидат од најголема полза за нашата кариера. Најмногу престижни се факултетите, како например медицина, економски факултет, ПМФ, информатички, технологии, слични факултети, и мислиме дека најмногу ќе успееме во овие поли. Јас ќе се запишам на економски факултет во Штип, зашто економијата во Македонија е добра, преку овој факултет можеме да најдеме нова работа. Работодавачите се потешко наоѓаат стручен и соодветен кадар. Од друга страна, кај работниците со повисок степен на образование, истражувањето покажа дека работодавачите немногу ја нагласуваат потребата од познавањето на странски јазици и познавање на основни компјутерски апликации, како и стекнати напредни знаења и вештини од областа на информацијската технологија.